Со дуетски исполнувања на арии од оперите Весела вдовица, Травиата, Хофманови приказни и солистички настапи од Дон Жуан, Турандот и исто така Травиата, членовите на Универзитетскиот хор Гоце Делчев приредија незаборавна вечер исполнета со емоции. За нивниот завршен концерт да биде перфектен се подготвувале неколку месеци. Овој хор, морам да кажам, постои веќе трета година, значи неполни 3 години, и веќе го дава својот трет целовечерен концерт. Одбравме програма која што доликуваше на Штипско културно лето, на една ваква публика. Се надевам дека публиката уживаше. Дека вечерта на ариите ќе остане за паметење на мислење и градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев. Им честитам на Благица Поптомова како професор и на Борис Трајанов, што нивните студенти вечерва ни се претставија со прекрасни арии од големи композитори од светски глас. Навистина беа прекрасни хорот и студентите и мислам дека оваа вечер ќе остане за паметење. Изведувачите на ариите се апсолвенти кои беа презадоволни од своите настапи на синоќешниот концерт. За некои од нив плановите за иднина се неизвесни, додека повеќето се гледаат како настапуваат во Миланската Скала. Јас оваа вечер изведов аријата на Церлина од операта Дон Жуан од Моцарт, исто така и дуетот од Жан Офенбах, Schöne Nacht, едно прекрасно дело од операта Хофманови приказни. Задоволна сум од мојот настап и од сите изведби што ги изведоа претходно. Навистина беше еден убав концерт, завршен концерт за оваа година. Јас како солист го исполнав солото на Гоце Делчев и си заљубив едно моме. Па во иднина прво се гледам како студент на овој универзитет, па потоа како секако оперски пејач. Да. Да, во Миланска Скала. Иднината е секогаш отворена. Никогаш човек не може да каже каде се гледа. Значи, ќе видиме што ќе се случи. Ќе видиме. Не можам да кажам ништо. Значи, моментално останува отворено. Организаторите на Штипско културно лето за вечерва предвидоа два настана. Театарската претстава Хотел ни на небо ни на земја, која ќе се игра во Штипскиот театар со почеток од 20 часот, а во 21 часот ќе има солистички концерт на Андреј Шаклев во Уметничката галерија Безистен.